Предмет на Основното јавно обвинителство Скопје против лице организатор на изборна кампања и други лица и правно лице за кривично дело злоупотреба на средства за финансирање на изборна кампања предизвикаа низа реакции во јавноста во однос на тоа против кој се води оваа постапка и кого и зошто е истата отворена, а дел од медиумите минатата недела, повикувајќи се на информации од СДСМ, објавија дека јавното обвинителство води истрага против партијата во врска со изборите. По повод објавените натписи, како и поради потреба од објективно информирање и избегнување шпекулации, Основното јавно обвинителство Скопје денеска преку соопштение до јавноста известува дека постапка во врска со изборни нерегуларности има отворено уште во 2016 година против една партија, како и против една фирма кои се под сомнение за злоупотреба на пари за последните избори кои се одржаа на 11 декември минатата година. Основното јавно обвинителство Скопје во работењето постапува неселективно и неповрзано со преземени дејствија на други органи. Ја води постапката без да објави податоци за нејзиниот тек, за да не ја повреди тајноста што е обезбедена со закон, стои во соопштението. Постапувајќи по кривична пријава поднесена од надлежна институција, Скопското обвинителство минатата година формирало предмет против едно лице организатор на изборна кампања и други лица, како и против едно правно лице за сторено кривично дело злоупотреба на средства за финансирање на изборна кампања од член 165А од Кривичниот законик. Делата за кои е отворена постапката, како што се додава во соопштението, се во врска со употреба на недозволиви средства за изборна кампања, како и давање лажни податоци во финансиските извештаи. Во рамките на постапката досега се преземени претходни дејствија, побарана и прибрана е материјална документација, релевантни писмени докази, а во просториите на Основното јавно обвинителство Скопје се сослушани повеќе од 70 сведоци. Од Основното јавно обвинителство Скопје информираа дека во моментот кога ќе се стекнат законски услови ќе излезат со поконкретни податоци.